За време на Втората светска војна, светот беше поделен помеѓу два големи воени блока. Првиот беше Тројниот сојуз, познат како силите на оската, предводен од нацистичка Германија, фашистичка Италија и царска Јапонија. Наспроти нив стоеше антифашистичката коалиција или сојузниците, каде главни сили беа Велика Британија, СССР, САД и Франција. Иако многу земји како Швајцарија, Шведска и Турција останаа неутрални, Балканот набрзо стана клучно боиште на интереси. Сојузништвото против фашизмот се зацврстуваше низ клучни договори. Во јули 1941 година беше склучена спогодба меѓу Британија, САД и Советскиот сојуз. Еден од најважните документи е Атлантската повелба, донесена на 14 август 1941 година од председателот Франклин Рузвелт и премиерот Винстон Черчил. Овој сојуз беше официјално создаден на воен брод во Атлантскиот океан, поставувајќи ги темелите за борба против окупаторите. Фашистичките земји вршеа голем притисок врз Балканот и лесно ги придобиваа реакционерните сили во Југославија, Романија и Бугарија. Бугарија се приклучи надевајќи се дека ќе ги врати териториите изгубени по Првата светска војна. Слична политика на соработка водеа и владите на Романија и Грција. До нападот на Советскиот сојуз, денешна Русија, Германија веќе ги имаше на своја страна Унгарија, Романија и Бугарија, со што Балканот беше целосно вовлечен во војната. Критичен момент за Југославија беше 25 март 1941 година, кога владата на Цветковиќ Мачек потпиша пристапување кон Тројниот пакт. Ова предизвика огромен гнев кај народот. Веќе на 27 март, со масовни демонстрации предводени од Комунистичката партија на Југославија, владата беше соборена. Народот јасно порача дека не сака сојуз со фашистите, што директно го предизвика Хитлер. Одговорот на Германија беше суров. На 6 април 1941 година, силите на оската извршија силен напад врз Југославија. Со овој чин, територијата беше окупирана и поделена меѓу сојузниците на Германија и Италија. Балканските држави, сакале или не, станаа дел од најголемиот светски конфликт, каде судбината на народите се решаваше преку борба меѓу фашизмот и антифашизмот. Ова беше почетокот на долгата народно-ослободителна борба на овие простори. Да заклучиме, силите на оската преку притисок и договори успеа да вовлечат голем дел од балканските држави во својот сојуз. Иако некои влади, како онаа во Југославија, се обидоа да пристапат кон Тројниот пакт, решителниот отпор на народот го смени текот на историјата на 27 март. Нападот на 6 април 1941 година означи почеток на сурова окупација и поделба на териториите, но истовремено го запали и пламенот на антифашистичката борба. Балканот стана клучен дел од глобалната битка меѓу фашизмот и слободата, битка која за секогаш го промени лицето на овој регион. Балканот во 1941 година беше претежок избор помеѓу пактот со фашистите и борбата за слобода. Иако окупиран и поделен, отпорот на народот докажа дека желбата за правда е непобедлива. Оваа историја не учи дека слободата никогаш не е дадена за секогаш. Таа се чува со знаење и храброст.